Пак си желеа за овде, за у Македонија, што ја сакам. Со овие зборови, 69-годишниот Симеон Трендафилов ги искажа своите емоции при доаѓањето во родното огниште, виничкото село Блатец, каде се враќа за прв пат по 43 години живот во Австралија. Таму, како и сите останати, Трендафилов заминал во потрага по подобар и достоинствен живот. Не натера, сака, значи, да видам малце подобар живот да го најда и го најдов животот во Австралија. Јас работев таму како работник, обичен работник. После работев во фабрика. Бех бригадир на 20 луѓе, имах у фабриката ми ја дадоа, значи, поверени ми дадоа, тоа го работех. После 10 години имах бизнис мој, отворих во Австралија, што се вика, и таму работев до ден денеска и сега го стопирах. Ми дојде време за пензија и стопирах, разбираш, да не работа повише. Во Сиднеј ја запознал и неговата сопруга со која основале семејство и заедно ги минуваат годините. Јас сум од Кичево, на 22 години и јас заминав исто во Австралија и таму се најдовме со мојот маж. Се запознавме, се зедовме, имам три ќерчички, имам и внукички. И така, многу е убаво. Последен пат во Блатец, Трендафилов бил во 1975 година. Сепак, корените никогаш не ги заборавил, па првите денови штом останал во пензија, ги користи за посета на родното место. Се осеќам исто како домата, оти сум тука пораснал, се познавам овде. Имам тука, имах јазик, имам братучеди, Дончо, Митко, тие се горе седат позади нас, значи. Многу сум благодарен кај ними, не пречека, се дружиме заедно, шетаме тука и многу фино, многу фино. Во Блатец Трендафилови ќе останат околу два месеци, пошто се враќаат назад во Австралија кај своето семејство. Тврдат, ако ги послужи здравјето, во Блатец ќе дојдат повторно, заедно со нивните деца и внуци.